Лабораторијата Амбиком на Штипскиот универзитет Гоце Делчев ќе врши мерење на квалитетот на воздухот во Штип и во уште два градови во земјава. Научниците од оваа лабораторија самите ги изработиле мерните станици, а со финансиска помош на родниците Саса и Бучим, со што на поекономичен и поефикасен начин ќе ги вршат мерењата, а истовремено и граѓаните ќе бидат информирани. Ние повеќе од година две работиме на овие конструкции, значи да успееме да ги провериме, да ги поддржиме со соодветни софтверски решенија. Значи, конечно, сето тоа е при крај, благодарение на помошта од индустријата, која ги бараше овие, успеавме, значи, да склопиме инструменти кои што сеја ќе ги почнеме да ги поставуваме во оние локални самоуправи, во оние градови кои што нема прво мониторинг мрежа, нормално почнуваме од Штип, затоа што тука сме базирани, и у еве го инструментот, може да се види позади нас. Значи, вакви инструменти овозможуваат следење на квалитетот на воздухот во реално време. Преку софтверот на Амбиком, лабораторијата Штипјани преку интернет ќе можат во секое време да видат дали има загадување на воздухот во централниот дел на градот, каде што има и најголема концентрација на возила. Според Мираковски, проблем со квалитетот на воздухот имаат градовите кои што се наоѓаат во котлините во текот на зимскиот период. Главни причини за загадувањето се грејењето на дрва, како и издувните гасови од возилата, што се однесува за градовите во Источна Македонија, и конфигурацијата на теренот и ветерот им одат во прилог граѓаните да дишат почист воздух. Нашите општини, може да осетите сега моментално, има доста ветер, значи Штип, па и поголем дел од градовите во Источна Македонија, мислам дека немаат таков тип на индустрија што, или ефект од котлинските, од географската карактеристика, и мислам дека се добри по квалитет. Бар нашите мерења до сега. Скопје, Тетово, Битола, може да видите од државните мрежи дека имаат значителни проблеми од текот на зимата. Ректорот Блажо Боев е дециден дека научниците од Штипскиот универзитет се единствени во земјава кои работат на ваков проект. Универзитетот во таа насока има солидно знаење, да не кажам, да не бидам толку скромен, па можам да кажам дека најврвното знаење во државата во таа област го има овој универзитет. И мислам дека скромноста што ја имаме во тој поглед е таква какво што е. Меѓутоа, веројатно, нашите резултати оставаме да зборуваат што го правиме тоа, и мислам дека најдобро го правиме од државата од аспект на амбиент и од аспект на нашето значи амбиентален воздух и присутство на цврсти чесички во амбиентот, и мислам дека целокупната индустрија во државата, најголемите загадувачи се кај нас коментенти, и ние ги следиме тие активности. Раководството на Штипскиот универзитет на средба со граноначалникот на општина Штип Благој Бочварски ќе утврдат каде ќе биде поставена мерната станица за мерење на квалитетот на воздухот, со цел граѓаните да можат да ја гледаат, а преку своите мобилни телефони да ги добиваат информациите.